После 80 години од овој грозоморен чин на убиството на 12 млади ваташки деца и денес болката е се поприсутна, но и споменот е се поприсутен. Наша должност е овој грозоморен чин, кој што пред 80 години го изведе тогашната бугарска фашистичка влада, никогаш повеќе да не се случи. И токму затоа имаме чест да бидеме денес тука, да дадеме признание на семејствата, на 12 загинати младинци